таа која опсе пред 30 години и помогна на Македонија. Денес Северна Македонија му помага на ОПСЕ да продолжи да биде најголемата регионална безбедносна организација во Европа. Ние претседававме во најтешката година за ОПСЕ, со оглед на тоа дека организацијата се соочи со голем број предизвици во светло на неоправданата агресија која што и војна која што Русија ја направи врз Украина. Ние треба да бидеме свесни дека секоја земја на свој начин испраќа порака за неоправданата агресија која што Русија ја изврши врз суверена држава, врз Украина. Некои тоа го прават со нивно неприсуство, меѓутоа некои го прават со нивно присуство и со многу јасно, се надевам, искажани ставови во однос на неоправданоста на оваа агресија. Истото ќе го направам и јас на првото излагање кое што ќе го имам денес на отварањето на овој значаен настан. Ова апсолутно не е никаква дипломатска победа на Русија. Ова е дипломатска победа на ОПСЕ, со оглед на тоа дека беше доведено во прашање функционирањето на ОПСЕ, со ова ОПСЕ ќе продолжи да функционира и ќе продолжи да биде гарант на обезбедување на развој на демократските и на мирните процеси во Европа. Ќе има билатерална средба со Лавров? Нема да имам средба со Лавров. Ви благодарам.